Преку оваа документарна репортажа ќе погледнете како изгледаше и што се случуваше на меѓународниот гастрономски фестивал кој се одржа на островот Брач во Супетар, Република Хрватска. Ќе ви ги пренесеме убавините на градот Супетар, како и на најстарата крајбрежна населба Бол, заедно со плажата Златен Рт, која секогаш ги остава туристите без див, а ќе ве прошетаме и до Сплит, градот на љубовта и романтиката. Сојузот на готвачи од Медитеранот и Европските региони со седиште во Сплит и оваа седма година поред беше организатор на традиционалната манифестација Бисер на морето, кој е меѓународен гастрономски фестивал. Бисер на морето од година во година расте и сега представува еден од најзначајните кулинарски надпревари на Медитеранот. Кулинарството заедно со презентирањето на традиционалната храна на својата земја се тесно поврзани со туризмот, а познавајќи ги хрватите особено од далматинскиот регион, вклучувајќи го и островот Брач како големи гурмани, но пред се и готвачи со голема љубов кон храната, не е ни чудно што токму тука традиционално се одржува ваков голем надпревар во кулинарство. И оваа година гастрономската манифестација на Супетар се состоеше од секојдневни меѓународни кулинарски надпревари помеѓу професионални готвачи и ученици готвачи од средните угостителски училишта, работилници и предавања поврзани со гастрономијата, гастроизложба на најдобрите хрватски ресторани, како и презентирање на различни зачини и нивното влијание врз вкусот на храната. Целта на организаторите на фестивалот од разговорот што го имав придружењето со нив е пред се да се представи хрватската кујна, но и на другите земји учеснички во надпреварувањето. Но најважно од се е меѓусебното дружење, размената на искуство и запознавањето со различни видови на традиционални кујни. И Македонија ја представи својата традиционална храна, и тоа главно преку врвните готвачи од хотелот Александар Палас од Скопје. Се наоѓаме на островот Брач, поточно на Супетар. Овде веќе седма година поред се одржува меѓународниот кулинарски надпревар, насловен како Бисер на морето 2012 година. И Македонија ја представува својата традиционална кујна овде. Заедно со мене е шефот на кујната на хотелот Александар Палас од Скопје, господинот Лјупчо Гиевски. Господин Гиевски, здраво. Добар ден, поздрав до гледачите на Алфа телевизија, поздрав на сите што не гледаат овде од Супетар. Прекрасно време, прекрасна работа, прекрасно друштво што сме овде собрани. Имаме, сега сме моментално на една кафе пауза со колегите што се од другите земји во жири комисијата, така сум и ја. Малку да се договориме се после тоа што ќе се дешава. Има овде од сите земји, како што рековме, значи од Полска, од Украина, од Хрватска, Словенија, Турска и така, мислам дека добро ќе биде дружењето. Ова е седми надпревар, ние доваѓаме по трети пат овде во Супетар на море, прекрасно ја представуваме македонската кујна. Гледачите на Алфа има можност и минатата година да погледна што се случуваше овде на Супетар. Изнимате ли познавање кои ќе бидат оние неколку разлики од минатата година и оваа година или си продолжува во она веќе старопозната добра шема? Па, шемата се останува шема, али секоја година мислам дека има доградување и во готвењето, и во дружењето, значи све иде во нагорна линија. Што се однесува до македонската традиционална кујна, секоја година овде сите земји се одржуваат своји традиционални вечери, каде што си ја представува дел од својата традиционална кујна. Па ние се спремаме нешто да изненадиме. Нашата вечер е последната која ќе се доделуваат сите награди, тоа е сабота. И мислам дека ќе биде прекрасно како и другите години. Мислам оваа година ќе биде тачно на македонското што треба да го представим. Покрај хотелот Александар Палас, колку вкупно готвачи од колку градови од Македонија сме дојдени? Па, кај ние од Александар Палас има гастроарт
организација исто од Скопје, школа, средно школа од Охрид, од Штип, од Велес, од Гевгелија и така. Значи повеќе оваа година свртевме кон младите да ги донесеме да пробаат, да се испробаат колку знаат и што можат да направат. Повеќе од 250 професионални готвачи учествуваа на фестивалот и со тоа дадоа свој придонес во ова надпреварување преку презентација на приготвеното. Покрај хрватските и македонските готвачи, традицијата на својата кујна ја представија и готвачи од Србија, Словенија, Црнагора, Турција, Украина, Полска, Русија и готвачи од други земји. Балканот е препознатив по разновидните национални специјалитети, кои се создавале низ историјата, а тие се разликуваат најчесто од местоположбата на државата. Да се тргне, док е време, док се може, кода могу испрат кише, ону давну сол са коже. И главните готвачи на кулинарскиот фестивал Бисер на морето со голема љубов и искреност говореа пред камерата на Алфа за македонската традиционална храна. Evo, zahvaljujući Makedoniji, mi smo krenuli sa tim večerama prezentacijskim i mogu vam reći da je to jedna od, ove smo godine stavili za kraj, znači ono, šećer na kraju dolazi, tako smo i vas ove godine stavili, smo vas prije stavljali ovo na početak i to, a ovo je malo sad već se raspituju, hoće biti makedonska i tako da svake godine nas iznenadite. I ja osobno guštam u vašoj spizi i tu stvarno nemam nikakve zamjerke. Sve vam je savršeno. Što najmnogo bi se dopadjal makedonskata kujna? A povrće, što je kolega Branko rekao, povrće vam je, paprika pogotovo mi je vaša ludilo. Tavče i gravče? Da, tavče na gravče, pa manje više, dosta, sva vaša spiza mi je okej. И босанците ја представија својата кујна, главно преку надалеку познатите сараевски кебапи. Македонска и босанска кујна су веома слични, ја то волим описат. Па каже, кроз Босну прошло најмање 5 војска, па Австро-Угарска, па Турска, па наслонјени на Медитеран, па таму вам. Све што е било добро ми оставили себе. Аутотоно, с љубављу, оставили модификацију, извршили, иако вам морам речи, маколико тражили и хтели да будем аутотони, ипак глобализација учинила своје, па и начин справљења хране је мало, хајде да кажем, бржи, модерни је под питање, јел? А оно што ма свеже, па Босну, мислим да су нам кујње веома слични. Цијело време сте мојим колегама постављали питање шта је ту. Ево нешто што ќе ја речим, поред свих јела кои имамо, ипак смо ми, мислим да смо, а тамо, а мислим да и најболја, чак болја него у Турској, је бамија. Оно што ја волим рад, па и дио наше кујње, дио наше традиције та бамија, а мислим да смо ту веома повезани. Пуно добри ќеваба кои имамо и ви и ми. Кад кажем ќеваба, не мислим на ќевапче. Мислим на нека готова јела која се ви знаете мање више да се у нашој кухарској терминологији коју смо наследили каже нешто ќевабити, значи нешто динстати, јел? Башчаршија е нешто што е специфично. Поред ќевапа кои сви у регији мање више имамо, ипак одлика наши ќевапа мало можда специфичнији на односу други су што ми имамо и Сомун, један добар, јел? Кој има, морам признати, и Македонија, јел? Пуно сличности измеѓу Босне и Македоније на крају veže nas poprilično i istorijska tradicija. Tako da,
imao, mislim da sam nešto na ovu temu i prošle godine s vama pričao, jel? Ipak, jedna od najvećih ljubavi je ljubav prema hrani. Tako da, opširno je pričati o tom, mogli bi danima, godinama, jel? I ovo ću reći, radim 30 godina i tek sad shvatam koliko ne poznajem kuharstvo. Koliko malo znam, a mislim da poprilično znam. I nadam se da ovdje svake godine dolazim, evo, učim. Šta hoću da kažem, cijeli život se uči, nikad ne možemo reći, pogotovo kada smo nešto naučili. Od onih žena koje su pomoćne radnice, uvijek se nešto može naučiti, a ne na ovakvoj manifestaciji kao što je Biseri mora. Crna Gora već je četvrta godina je prezentira svojata tradicionalna hrana na ovoj gastronomski festival. Već ovaj četvrta godina se družimo sa na Biserima mora ovdje na Braču. Mislim da je to lijepo druženje i jedno lijepo iskustvo za sve mlade ljude koji dolaze. Tako da mi imamo ovdje na predstavnike u par disciplina, imamo i u nacionalnoj kuhinji, tako da Crna Gora, sad da ne bismo dijelili kuhinje, svaka država iz one bivše države ima svoje specifičnosti, mnogo sličnosti, ali ako kažem, sad sam slušao kolegu iz Bosne, on kaže, priča o bamijama, te bamije su i u Crnoj Gori isto tako popularne kao i u Makedoniji ili na Kosovo ili bilo gdje živi živalj koji voli da jede te specialitete ili te stvari. Mislim, ali svaka država da unosi u sebe nešto svoje. To znači koliko ste spremni da unesete svog lokalnog u toj kuhinji, toliko ste vi originalni. Ušte jedan dokaz deka na vistina ima mnogu sličnosti pomeđu tradicionalnata hrana na site balkanske državi. Me interesira nešto drugo. Što najmnogo stakata turistite koja će dojavati od Crna Gora? Pa normalno, kao svakoj, pođemo prvo mi o sebe. Ako odemo u nekoj državi, šta prvo tražimo? Tražimo lokalni specialitet i želimo da probamo i njihovu hranu, i njihovo vino, i njihova pića, da malo vidimo i njihove kulture. Jednostavno, sad našoj djeci je mnogo toga, mi stariji smo mnogo toga učili u startu, ali sad našim mladim ili onim generacijama koje dolaze je potrebno predstaviti i malo historije i malo svega toga, tako da se dobija kompletan utisak tog lokalnog ili tog mjesta gdje ti dolaziš. To znači, treba imati lijepu priču sa dosta hrane i pića i možda malo muzike i onda smo postigli onaj cilj, a to i Makedonci jako lijepo radi. I gdje se god pojavite ima i gitare, ima i vaših pjesama, imate folklora, imate tavčena gravče koje vam ne može niko ukrasti. Polski odgotvač Roman naglasi deka site državi treba da si ja ne guvaat svojata kujna. Macedonija, jak i nje tylko Macedonija, ale i Horvacija, to niektórzy tutaj menadżer, to nie są normalni. Dlaczego? Bo on, jak ja przyjadę tu do was, czy do Macedonii, czy do Chorwacji, on mi daje menu, a tam jest kuchnia francuska, angielska to. Nie, ludzie, oni nie chcą tej kuchni. Jak ja przyjadę do was, Macedonia czy tu, Macedonia ma swoje tradycje i robi wszystko naturalne macedońskie danie. Gospođa Dragica Lukin od Sojuzot na Готвачи од Хрватска ни го пренесе незиното мислење за сличностите меѓу македонската и хрватската кујна. Македонска кухиња е една кухиња која се ради со посебном љубављу, а тоа е доле сусред континента и Медитерана, као што и хрватска кухиња. И из тог разлога смо слични, из тог разлога смо исти, из тог разлога веројатно смо со посебном љубављу ту, јер ми смо еден менталитет, ја би рекла. И морамо наставити и пренети на младе луѓе. Видите, ми смо ту генерација неке кои смо прошли свој живот, сад треба анимирати што више младе луѓе и убити ова i susret je susret ljudi upoznavanja, ja bih rekla, od kulture, od povijesti, preko žlice, preko grla, preko onoga što trebamo da prezentiramo našim turistima. A pogotovo ovaj dio, ja bih rekla, zemljine kugle, ovaj dio, mi smo tu danas svi zajedno. Evo, ja bih poručila Makedoniji, Makedoncima, da im želimo puno sreće, da ih zaista pozdravljamo iz ovog lijepog sunčanog Supetra. И Словенија ја представи својата традиционална кујна во рамките на овој меѓународен кулинарски фестивал што се одржува овде на Супетар. Господинот Јожеф Оселије заедно со мене, готвач од Словенија. Добар ден. Добар ден, позволте.
Кажете ми како оваа година вам лично и на Словенија ви изгледа меѓународниот кулинарски фестивал Бисер на морето. Но ја же прихаам тука на Брач трети лето, вендар прихаам ведно во кој член комисија за оценување, кер сум туди меѓународни судник при ВАКСУ. Vendar sem vesel, da tudi Slovenija predstavlja svojo gastronomijo na tem področju in na tem kulinarskem festivalu. Prišli so srednje šole, prišli so iz višjih šol in prišli bodo tudi mojstri kuhanja, ki se bodo tekmovali v najboljši kategoriji, najvišji kategoriji, to je za biser morja tukaj na Braču. Кажете ми нешто околу сличностите помеѓу македонската и словенската држава, помеѓу македонската и словенската кујна. Некако сме едните на југ, другите на север, меѓутоа имаме ли сличности околу кујната? Да, гледајте, се то кар е данес ше кулинарик измед Словенија и Македонија е ше ведно стало на бази бивше држава Југославија. Те републике се остале и се шле своја пот, вендар биство е da še vedno sodelujejo. Moram reči, da v Sloveniji prihaja najboljša zelenjava poleti iz Makedonije. Prvo je, što je dobra, kvalitetna, drugo, što je tudi ekološko pridelana. Како доаѓаше крајот од гастрономскиот фестивал, така се приближуваше и одржувањето на македонската вечер, која сите со нетрпение ја очекуваа, со оглед на впечатоците од минатата година. Алфа, заедно со хрватските медиуми, ја имаше ексклузивната можност да присуствува во кујната за време на приготвувањето на македонската традиционална храна. Супетар најголема заинтересираност предизвикува македонското тавче гравче. Заедно со мене се главните кувари од хотелот Александар Палас. Накратко ќе ви објаснат како се прави македонското тавче гравче. Може ли? Може. Сагаш ти? Можам и јас. Можеш ли? Ајде. Како се прави? Ајде заедно ќе направиме сега. Заеднички вака. Сега ставаме за пршката. Сега ставаме варење на грав. Е готов. Сега ставаме за пршката, зачинуваме, потоа ги делиме на земјените тави, ставаме во кој томат да се подпечат и тоа е тоа. Кратко и сладко. Обично колешки, дали е така? Е. Кои се карактеристиките на македонското тавче гравче? Ајде. Карактеристиките на македонското тавче гравче е прво, квалитетот на гравот. Значи, натешето тетовско гравче е прочуено секаде. Тоа е специфично по својот вкус, специфично по својата изработка за да се направи тавче гравче. Тавче гравче не се прави без кромид, без пиперка, без црвен пипер, зејтин и на крај кога се зачинува природното природниот зачин на гравот е нането. Тоа е дефинитивно за гравот да го добие својот вкус.
Во весела, насмејана и позитивна атмосфера, за помалку од 4 часа, македонските готвачи ја подготвија целокупната храна за македонската вечер. Непосредно пред почетокот на презентацијата на македонската традиционална кујна беа доделени признанијата и медалите на овогодинешниот меѓународен гастрономски фестивал Бисер на морето. Покрај многобројните златни и сребрени медали што ги добија готвачите од хотелот Александар Палас, шефот на кујната на овој хотел, господин Љупчо Гиевски, ја доби највисоката титула што ја доделува Сојузот на готвачи од Медитеранот и Европските региони. Беше прогласен за мајстор готвач од прв ред. По добиените награди дојде време и за прослава. И оваа година, како и минатата, вечерта која побуди најголем интерес и ги собра не само хрватите од Супетар и Брач, туку и сите представници од земјите кои учествуваа во надпреварите, беше презентирањето на македонската традиционална храна. Присутните уживаа во дегустирањето на над 50 различни видови храна, а не изостана ниту орото во комбинација со вино и песна. Македонската вечер која предизвика најголем интерес овде на Супетар на островот Брач, чиј покровител е хотелот Александар Палас од Скопје. Заедно со мене шефот на кујната на овој хотел, господине Гиевски, добро вечер. Добро вечер. Поздрав до сите гледачи, поздрав до посетителите овде во Супетар што дојдоа да не посетат, да посетат македонската кујна, да видат дека и ние нешто донесовме, знаеме да направиме сувери у тоа и мислам дека е прекрасна забава вечерва овде. Честитки за добиениот златен медал овде на Супетар, на островот Брач. Кажете ми што им понудивме од храна, од македонската кујна на жителите на Супетар, на жителите на островот Брач, но и на сите оние граѓани од Република Хрватска кои што дојда овде специјално на Супетар за да ја вкусат македонската кујна. Значи, многу сум среќен што доби ваква награда овде од толку суди, светски тип на суди, што добив златната медалја, што добив звање мајстор, број 1. Спримевме све она што македонската кујна поседува, значи, починјајќи од пинџури, ајвари, салати, главни јадење, гравче, тавче, турлитава,
завршивме со кадај, со баклава, со тулумба, со сите наши специјалитети што може да ги презентираме во овој момент овде во Супетар. Сами гледате од кај се не дојдоа денеска во Супетар, од Сплит, од Загреб. Секој што слушна за македонската вечер, дека ќе се одржи вечер, сите дојде овде. Секој што има нешто поврзување со Македонија, сите се тука со нас на Оро, заедно игравме, заедно пеевме. Значи се прекрасно се чувствуваме овде. Ова само може да се осети, не може да му се раскаже на човек. Кој е вашето мислење што од македонската кујна најмногу им се допадна на сите оние кои што дојдоа овде на островот Брач на Супетар, и не само од кујната, туку има можност да го вкусат најубавото македонско вино од винаријата Скови. Што да кажам, што прво се изеде, погледнете на масите, за 10 минути немаше ништо. Не знам, сите беа врз маси, сите еден врз друг, само да се дојде дали до кебаб, дали до ражан, дали до ражниц, дали до неуштипак или сите тие работи што ги или до тавче гравче. Значи тоа беше цварки и сите тие работи. Значи за 10 минути нема повеќе ништо на масала. И исто и од виното Скови. Расположението беше весело до раните утрински часови, а за македонската вечер, храна и вино на Супетар, готвачите од останатите земји не ги штедеа пофалните зборови. Заклучокот кај сите беше еднаков. Македонските готвачи подготвија незаборавна македонска вечер на Супетар. Со површина од 396 километри квадратни, Брач е најголемиот остров во Далмација и трет по големина на Јадранското море. Овој остров се наоѓа на најсончевите делови од Јадранот со околу 2700 сончеви часа годишно. Поврзан е со Сплит преку две врски за трајект. Супетар е најголемата градска населба на островот, која се карактеризира како културно и туристичко средиште. Тука живее 1/5 од вкупното население на Брач. Се наоѓа на северната страна на островот, наспроти Сплит. Супетар е град во кој во летниот период можете да најдете богат културен живот, кој се однесува на многу изложби, книжевни настани, различни концерти и фестивали, и кога ќе се додаде богатата флора и фауна во недопрената природа, тогаш уживањето тука е повеќе од одмор. Поздравуваме од топлиот и сончев Супетар. Ова е главното пристаниште на островот Брач и на Супетар. За новата туристичка сезона овде ќе дознаете во проложение од господинот Иван Цвитанич, кој што е директор на туристичката заедница на Супетар. Иван, здраво. Добар ден. Кажи ми, ова е вид на брод кој што е најстар овде на Јадранското море, меѓутоа како вид на брод е ова на кој што се наоѓаме сега? Ово не е најстари брод, али е свакако најстарија брацера која се налази на Јадрану. Иначе тип брода брацера е добило име по отоку Брачу, и због тога смо ето туристичка заедница и набавили овај брод како бисмо потакли развој културног туризма на нашем отоку. Смо брендирали оток Брач као отоку културе и авантуре, и од сада па далје тој е некакав заеднички смјер кој ќемо сви ми туристички делатници имат у виду кад будемо говорили о туризму. И сега веќе кога ја споменавте културата и авантурата, туристите кои што доаѓаат тука во летниот период од годината, на што се може да сметаат дека ќе добијат? Па има пуно тога. Брач е као отток доста неоткривен, посебно во културном смислу. Пустиња Блаца, Шпиља Копачина, Шпиља Змајева Шпиља, Златни Рад, Видова Гора, уистину музеј у Шкрипу, оставштина и дело Ивана Рендića, уистину нуди се пуно тога што се тиче културе. Ми смо некако замислили да е онај авантуристички дио одличен због тога што се авантура пролази кроз онај дио доласка до културе на отоку Брач. Пуно тога се налази ван населених места, па ето, нека и авантура буде долазак тамо.
Островот Брач е популарен и е препознатлив по каменот кој што е специфичен и кој што е препознатлив само за Брач. Колку каменот е доволно, може доволно да влие мотивирачки врз туристите кои што може би се уште не го посетиле овој прекрасен остров, да ги предизвика да дојдат овде? Па, прича о Брачком каменот, идеја о Брачком каменот е веќе стотину година позната и Брач е управо по томе познат у целоме свету. Неки од великих споменика као што су и Дио Бјеле куће у Вашингтону и парламенти у Бејчу и Будимпешти, као и Диоклецијанова палача у Сплиту, Шибенска катедрала која е на заштити УНЕСКО, сви су они изграђени од Брачко камена који, ево, они који се баве каменом кажу да је еден од најбољих мрамора у свету. Наравно да је и тај i taj detalj vrlo važan kod turista, posebno oni koji imaju nekakvu kulturnu želju da se upoznaju sa kulturom Brača, da je njima taj detalj vrlo važan. Nekako mislim da smo Makedonci i mi Dalmatinci vrlo slični po temperamentu, uvijek željni zabave i one jednostavnosti života. Ja bi osobno volio da puno više Makedonaca dođe i da se družimo. Kako si i sam rekao, svaki put kada dođeš na Brač, srce zaigra, pa vjerujem da će tako biti drugim Makedoncima. За кратко време стекнавме пријатели во Супетар, кои во весело и позитивно расположение не пречекаа во нивниот дом. Лепо се осеќаме у вашем друштву, али у мојој кучи. Кажете ми, како се живее овде на Супетар? Па у лјети се живе лепо, забавно и добро новчано. Значи имамо доста куна док е лето, а у зими мало теже, пошто нема туриста и... Ми ту живемо веќином од туризма и Бога ми почео и снег да нас мало овога плаши, јер нисмо научили по снегу да ходамо, па мало се више ломимо него што треба. Али научит ќемо се и своему бит ќе супер. Местаните овде во Супетар, од што најмногу заработува? Па овде се највише ради од туризму и луѓе живе највише од туризма. Док еден дио луѓе живи од маслинарства, и еден дел луѓи од маслинарства и винове лозе, тоа се више веќе као стари луѓи кои се се прије бавили тим полјопривредом, а ово младости више избегава да копа, јер им се не копа, значи нико не воли мотику. И овога младо се определила на неки други посао кој не треба да се умара, пошто су тако данашња времена и никому се не ради ништа. Предпоставувам дека и вие издавате дел од вашите простори и дел од вашите соби овде во вашата куќа. Обично, колку се движат цените во приватното сместување? Па, приватни смештај лети е зависи од капацитет. Ми то кажемо велики или мали апартман, као што има тук од мене кучи. Велики апартман, то е за шестеро луѓи, он е 70 евра, а мали апартман е 45 евра, значи за троје луѓи. Во самиот центар на Супетар се наоѓа црквата Свети Петар, кој се смета за заштитник на градот. На истата локација постоела голема ранохристијанска базилика од 6-тиот век, чии темели и делови од мозаикот и денес се видливи околу црквата. Доколку дојдете во Супетар, ви препорачуваме да ја посетите оваа црква, како и музеот кој представува нејзин составен дел. Патувањето го продолживме кон Бол, најстарата крајбрежна населба и најпознатото летувалиште во Хрватска во последниве години. Се наоѓа во средишниот дел на јужната страна од островот Брач, протегајќи се неколку километри низ морскиот раб. Градче изградено од камен и мермер, во кое се уште живее рибарскиот дух. Западно од Бол се наоѓа едно од најголемите и најубави природни атракции на Јадранското море, плажата Златен Рт,
уникатен географски феномен кој секогаш ги остава туристите без див. Островот Брач, покрај тоа што е препознатлив по брачкиот камен, популарен е и по местото Бол, каде што се наоѓа плажата Златни Рат. Таа е една од 10-те најпопуларни природни плажи во светот и обично туристите кога ќе дојдат тука, во песокот си бараат камче во форма на срце кое треба да им донесе среќа и тоа отприлика изгледа вака. Камена плажа која се протега 500 метри во кристално сините води на Јадранското море и го менува својот облик зависно морските струења. Како што велат мештаните на Бол, мало место за голем одмор. А ти се делиш злато од мене. Остај ми с Богом грлице. Ми ќемо опет љубит, љубит се. Со тешко срце, поради преубавите спомени, го напуштаме камениот остров Брач. Со трајект се движиме кон градот на романтиката, љубовта и задоволствата. Предпоставувате Сплит. Во следните минути ви доловуваме дел од убавините на овој далматински град. Себи се ке љубиле морнаре, али маме, маме, бране то, своје мале усне бита. Сплит се наоѓа во јужниот дел на Хрватска, на Јадранското море. Градот е административен центар на Сплитско-далматинската Жупанија. Тој е најголем град во Далмација и втор по големина во Хрватска. Тешко е да се каже што на денешните посетители на Сплит им остава најголем впечаток. Дали убавините на градот или начинот на живот на неговите жители. Покрај работните обврски, сплитјани во текот на денот задолжително наоѓаат време да уживаат пиејки кафе на ривиерата или да се прошетаат помеѓу камените ѕидови на Диоклетијановата палата, кои даваат свежина во топлите денови. Ова е Сплитската ривиера, местото каде во текот на целата година доаѓаат и јадници туристи не само од Хрватска, туку и од цела Европа и светот. Оној кој што ќе дојде тука, а нема да се напие кафе, исто како да не го посетил Сплит. Сплит е град на вечната младост, каде ќе ве пречекаат весели и позитивни домаќини. Овој град сета своја убавина, заедно со задоволствата им ги става на располагање на посетителите. Заедно со нашите пријатели од Сплит, прошетавме по широки и тесни пешачки зони. Пушти ме да пројдам.
Ова е најтесната улица во Сплит, чие име е Пуштиме да пројдам. Традицијата говори доколку се соединат две личности во оваа улица, едниот мора да изговори Пуштиме да пројдам. Едно од најпосетените места во Сплит од страна на туристите е Диоклецијановата палата. Палатата била изградена од Диоклецијан во 3-тиот век, а објектот е вклучен во списокот на УНЕСКО во 1979 година. Ова е Златната врата, главниот влез на Диоклецијановата палата. Палатата е стара 1700 години. Ќе влеземе внатре да видиме што има во внатрешноста на оваа палата. Мирно спавај, душо моја. Ноќ е ладна, звезда твоја сјајна. Во времето кога била градена, градот Сплит не ни постоел, туку подоцна бил создаден со ширење на градбите надвор од палатата. Диоклецијан во оваа палата ги поминал своите последни години на власт. Палатата е сместена во залив, сместен на јужната страна од Сплитскиот полуостров. Теренот на кој што се наоѓа градбата е благо наклонет кон морето и представува карактеристичен терен со мал број на варовнички гребени, распоредени од исток кон запад. Основата на палатата е неправилен четириаголник со кули на западната, северната и источната фасада. Градбата представува комбинација од луксузни куќи, воен камп и други објекти кои се наоѓаат во палатата, окружени со големите порти и саат кули. Палатата е оградена со ѕидини и во времето кога била користена, во неа живееле околу 9000 луѓе. Подземните делови од палатата се изградени со камени сводови во форма на буре. Свечу сконча чашом вина, нек ме нима. Крај фонтане склопи точи, она туѓу сречу точи, моје нима. Ова е срцето на Диоклецијановата палата, најстарата катедрала во светот, местото каде некогаш се наоѓал гробот на царот Диоклецијан, кој што христијаните го пренамениле во катедрала. Денес палатата, придружена со сите останати значајни историски градби, се наоѓа во центарот на Сплит. Таа е една од најпознатите архитектонски и културни дела на Хрватскиот брег на Јадранското море. Како целосно сочувана, Римска палата, незиното значење е големо и представува светско културно наследство. Мирно спавај, душо моја, ноќ е ладна, звезда твоја сјаја нема. На сто врата јасен куца, топле речи, мрдо срца, нигде нема. Се разбира, секојдневието во летниот период во Сплит не може да се замисли без одмор и сончење на убавите плажи, збогатено со музика која релаксира од кафулињата и неизбежниот допир со Јадранското море. Ова е најпознатата песочна плажа за сплитјани и за туристите кои што доаѓаат тука. Се нарекува Бачвице и во шпицот од летната туристичка сезона речи си и да немате место каде да го ставите вашиот пешкир.
Skalinada, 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 Skalinada. Ова се само дел од убавините и дел од нашето доживување за далматинскиот град Сплит и островот Брач. Целосното доживување е секако доколку ги посетите. Još mi samo pisma osta cvičanima. Kad zajecam dolina, sve ću skončat čašom vina, nek me nima. Kraj fontane sklopit oči, ona tuđu sreću toči, moje nima.